Модното студио Балестра традиционално секоја година за време на новогодишните празници подготвува модна ревија. Така беше и оваа година, весела предновогодишна атмосфера и забава со најмладите во ресторан Гламур. Па добро, бевте присутни, видовте. Присутни беа негде околу 33 дечија на самата ревија, учествуваја 4 наши бутици, подпомогнати со спонзори, да речеме, ете самиот ресторан Гламур, Дуки Дасо, Металком. Тука е миновна тера телевизија, која не следи на стоп. Бутиците како што се Бутик Марија, Бутик Мина, Бутик Селек беше, мислам, не да ти беше облечена прекрасно изгледаше во фестанот. Така да беше се во ред. И уште еден бутик имам, да не го заборавам, Хепи Асисто. Благодарност голема до сите нив, бидејќи без нив немаше да види тоа што беше. Подготовките за ревијата траат и неколку месеци. Тука морам да кажам, да напоменам дека јас бев во втор план. Мојата керка Ана Марија Грозданска беше во прв план, бидејќи таа ги спремаше дечината, таа направи самата генерална проба, таа се потруди за целосна организација и од писта и од облека околу дечината, нивниот изглед. Така да, јас сум во вториот план, таа е кривецот за она што се случи оваа вечер. И оваа година, најголемо изненадување за најмладите беше Дедо Мраз. Точно, покрај забавата со групата Маестрал, неминовно е да ги спомниме, учество, како и секоја година, кај нас зема и Дедо Мраз. Дедо Мраз е присутен на секоја ваква предновогодишна забава, но делува пакетчина на сите дечија се учествуват и на дечината кои се таму присутни, додека имаме поклончина. Добиваат сите и се сликаат и така врват една прекрасна вечер. Гроздановски со честитка по повод новогодишните празници. Пред се здравје, љубов, убави денови во новата година и новата година да им биде поуспешна од ова. Инако детското модно студио Балестра постои повеќе од 20 години и е бренд во Битола, кога станува збор за воведување на децата во модниот свет.